Со свечена академија, Свети Николе го започна славењето на својот патрон, светецот Никола. Градоначалникот Дејан Владев е задоволен од постигнатото во периодот помеѓу ланското и овогодишно чествување. Секоја година гледаме да одиме со еден чекор погоре, но сепак мораме да го задржиме скромното, бидејќи, како што знаете, Свети Никола како светец, во текот на неговиот живот бил скромен човек и кој што се залагал за сиромашните, за болните и така натаму и така натаму. Затоа ова чествување го правиме во склоп со неговите животни навики кога што бил жив. За исклучителен придонес во развојот на градот, еден од тројцата добитници на највисокото признание, плакета Свети Никола, универзитетскиот професор Ратко Дуев изјави. За мене е големо признание, бидејќи јас многу одамна започнав иницијатива за археолошките ископувања на локалитетот Била Зора, така што со градоначалникот Дејан Владев, со кој што на некој начин имам исти размислувања и на некој начин сродно размислување за тој проблем, е многу значајно затоа што сето тоа што го работевме изминатите години е едно признание за мене. Помеѓу 16-те светиниколчани кои ги добија признанијата за особен придонес се и докторите Мирче Јосеф и Ирина Трајчева. Нема да го крием задоволството и уште веднаш да кажам дека посебно сум горд денес, посебно на овој свет ден, патронниот празник на мојот град Свети Николе, што ми се доделува вака вредна награда на локално ниво, која што ја заслужив со моето 41-годишно работење. Ова признание за мене значи, го примам како благодарност до општината и до сите граѓани кои што одлучиле јас да го добијам. Претставува голема чест и задоволство, меѓутоа истовремено дава и тежина за понатаму да бидеме уште поуспешни, подобри. Утре чествувањето продолжува со следнова програма. Наутро во 8 часот ќе има света божествена литургија по повод празникот Свети Никола, 19 е баш денот Свети Никола, за да продолжи со сечење на славскиот колач на постаментот на Свети Никола во центарот на градот и потоа општина Свети Николе организира тука на градскиот плоштад една скромна трпеза од локалните институции и општествено одговорните фирми и каде што ќе не забавува и оркестарот Табиет од нашиот град.